На првата студија или истражување за кое што зборувавме, ова теренското со случајните минувачи на улица, рековме повеќе од 30% имаат имунитет. Што значи тоа во однос на прашањето за така наречениот колективен имунитет? Како велат, до таму ќе стигнеме. Сега прашањето е како? Дали вака преку инфицирање или и со дополнителна помош од имунизација, односно вакцинација? Некако ќе стигнеме до колективниот имунитет и единствено тоа ќе ја заокружи пандемијата или нашава епидемија. Дали тоа ќе биде природен начин со пренос, како сме тргнале, мислам, се приближуваме секој ден, или ќе си помогнеме со вакцините, е, тоа е следно прашање. Би било идеално кога сега во поголем број со вакцините ќе го дополниме процентот, а тие си сакаат прецизни епидемиолошки пресметки, но сега баш и не е 70% прагот, мислам дека е малку подигнат прагот кој треба да биде постигнат од позитивизирано население, за да се ограничи преносот на вирусот и да се лимитира ширењето негово. Значи, негде и 80 и 90% се веројатно во оптек моментално. Добро, значи не